Зголемен број на патници, намален криминал, зголемен процент на запленета дрвена маса. Дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Митко Бојмацалиев денеска беше на терен на македонско-бугарската граница, при што оствари работна средба со раководствата на Регионалниот центар за гранични работи Исток и Полициската станица за граничен премин и граничен надзор Делчево. Од состанокот сум информиран дека на ниво на РЦ Исток имаме зголемување на патниците за 11%, имаме намалување на криминалот за 25%, имаме зголемување во акцијата Гора, каде што имаме за 100% или за 41,4% во заплена на дрвна маса по акцијата Гора. Исто така имаме и намалување на бројот на откриени на лажни документи, со што тоа и потврдуваме дека и овие гранични премини се опремени со опрема за детектирање на лажни документи. Границите се безбедни, а македонската полиција опремена, посочи Бојмацалиев од Делчево. Вели дека има специјални возила за надзор на границата, како и мобилни уреди за 24-часовно снимање. Имаме специјални возила за надзор на границата, тоа се Форд возила, исто така имаме и термални камери кои се за дневно и ноќно наблюдување, исто така имаме и одредени уреди кои се мобилни, се поставуваат и снимаат 24 часа во текот на денот и при детекција на одредено движење испраќаат сигнал до централата и знаеме дека некој лице е таму и тоа служи понатаму во постапката. Со тоа ги потврдуваме оние тврдења кои ги зборевме изминатиот период, дека границите се безбедни, а македонската полиција е опремена. Исто така, овие возила кои ги спомна Форд се 10 на територија на Република Северна Македонија, со негде исто така, и сме во набавка на осум дронови, со што ги следиме светските трендови за обезбедување на нашите граници. Тој додаде дека се очекува и пристигнување на осум дрона за надзор, со што сериозно ќе се унапреди граничната безбедност.